Граѓаните кои нема да излезат на слободниот пазар за електрична енергија и струја ќе добиваат од универзалниот снабдувач и ќе плаќаат иста сума како и досега. Ваква гаранција денеска даде претседателот на Регулаторна комисија за енергетика. Тој потенцира дека за универзалниот снабдувач останува и обврската за дневната евтина тарифа на домаќинствата, што значи дека оваа поволност за граѓаните нема да се укине со либерализацијата на пазарот на електрична енергија. Слободниот пазар, според него, со конкретни понуди може да влијае на дополнително намалување на цената на струјата. Очекувам дека цената ќе остане непроменета за домаќинствата и ќе биде поповолна за регулаторниот пазар, имајќи ги во предвид овие цени кои се на слободниот пазар. Се разбира, доколку дојде до намалување на цените на слободниот пазар, домаќинствата и малите компании во секој момент имаат право да излезат од регулаторниот пазар и да бидат снабдувани од слободниот пазар, доколку условите им се поповолни, рече Марко Беслимовски, претседател на Регулаторна комисија за енергетика. Доколку граѓаните и компаниите кои ќе се одлучат да купуваат струја на слободен пазар не се задоволни од услугата, ќе можат да бараат обештетување. Како, на пример, првиот човек на Регулаторна комисија наведе испораката на така наречената слаба струја или пак кога во одреден период ќе се случи да се нема струја. Како новина е и тоа што и компаниите произведувачи на струја ќе можат да бараат обештетување од операторот или од дистрибутерот.